заедно со учениците, нели, како што е предвидено, според сценариото. Здраво се сите, добар ден. Добар ден, здравје. Сте убави, фала ви, недостапница. Добар ден на сите. Добар ден. Добри. Браво ви. Браво ви. Поздравиме присутните гости. И многу ги твоите деца. Здраво, дечиња, здраво, првачиња. Добар ден на сите. Почитувани родители и наставници, почитуван министер за образование Адеми, почитуван градоначалник на општина Бутел Велимир Смилевски, почитувана директорке на училиштето Лепосава Дохчева, верувајте ми дека лично јас денеска се радувам што сум тука со вас, исто толку колку што се радувате и вие, децата кои што тргнуваат на првиот школски ден во оваа учебна година. Радоста што излегува од вас се шири насекаде, од вашите домови, во вашето семејство, кај вашите родители, баби и дедовци, кај вашите братчиња и сестрички, насекаде. Денеска, сите вие, децата и вашите родители, ќе добиете стотици честитки, ќе ви се јавуваат и ќе ви честитаат и ќе ви посакуваат успешен прв училишен ден и успешни школски денови во сите наредни години. Најважните работи што ќе ви се случат во животот можат да се избројат со прстите од едната рака. Еве, да го поставам јас првото прашање на вашиот прв училишен ден. Колку прсти има на раката? Пет. Браво. Така е. Еве, вашите наставници уште денеска може да пишат една голема петка на сите дечиња, заради тоа што дечињата ни се паметни. Еден од тие пет најважни работи во вашиот живот, секако е вашиот прв училишен ден, драги првачиња. Овој ден денеска е посебен. Ден што ќе го паметите целиот ваш живот. Верувајте ми. Денеска ќе се разговарате со вашите родители, со бабите и дедовците, со постарите братчиња и сестрички и сите ќе ви го кажат истото. Ова е ден за паметење. Зашто денеска натаму многу од тие најважни работи во животот ќе ви се случуваат токму тука, во училиштето. Тука ќе учите, тука ќе ги направите некои од пријателствата што ќе ви траат низ целиот живот. Можеби првото другарче што сега е токму до вас, е токму тој пријател ваш за целиот ваш живот. Тоа е училиштето. Училиштето е и место каде што ќе учите. Ќе стекнувате многу знаење. Знаењето е многу интересно. Работите што ќе ги научите тука ќе ви помагаат на разни начини во вашиот живот. Знаењето што ќе го примите и што ќе го совладувате со вашите умни главички во ова училиште и во другите училишта подоцна ќе ви помогнат да бидете лекари, градители на највисоките згради во светот, на најубавите мостови, ќе ви помогнат да бидете најдобри сликари, балерини, новинари, глумци и така натаму. Тоа е училиштето. Тоа е знаењето. Во сите, вие, децата, сте сите многу паметни деца. Буквално сите деца. И знам дека сте многу љубопитни и дека сакате да поставувате многу прашања. Тоа е многу добро и немојте никогаш да престаните да го правите тоа, да поставувате прашање на секаде околу вас. И кога го спомнувам тоа, сакам да им честитам и на вашите наставници, на уште еден прв училишен ден во нивната кариера. Знам дека и тие се многу радосни што добиваат шанса да воспитуваат и едуцираат уште една генерација на умни дечиња. Сакам да ги замолам да не престанат да ги почитуваат вашето љубопитство и фантазија на вас, децата. Љубопитството и прашањата на учениците се израз на нивната желба за знаење. Слушајте ги внимателно и обидете се заеднички со нив да стигнете до одговорите. Радоста на стекнувањето на знаењето и одговорите кога учениците сами стигаат до одговорите, со ваша стручна помош е незаменлива. И уште една порака за наставниците. Никогаш не ги игнорирајте индивидуалните посебности на децата. Во нив се кријат силни таленти, на кои ќе бидете лично горди кога ќе ги откриете. Мили деца, почитувани и среќни родители, почитувани наставници, нека ви е честит првиот училишен ден. Нека биде само прв од низата Нека овој ден биде само прв од низата успешни денови кои ќе ви донесат радост во вашите семејства, во вашето училиште, но и во вашите кариери. Нека е среќен првиот училишен ден. Благодарам. Најголем предизвик денеска е за тие најмалите кои прв ден денеска седнуваат на училишните клупи. Овој ден тие почнуваат нова етапа во нивниот живот, како и на личен персонален план, така и на професионален план. Но на овој пат не се сами, се заедно со вас, заедно со нас, да градиме европска држава, европско образование. Нека ни е со среќа и Уште една мала информација. Ова учебна година ја почнуваме со доста новини. Освен покачувањето на платата за 5%, која веќе со премиерот беше најавено за сите вработени во основни и средни училишта, исто така дозволете да ве информирам. Ова учебна година почнува со 22 коригирани учебници. Сите тие недостатоци кои се веќе констатирани во претходниот период ќе се исправат. Исто така, децата, најмалите од прво, второ, трето одделение, секоја година, согласно Законот за учебници, ќе добиваат нови учебници по сите наставни предмети. Така што заедно, јас сум сигурен дека можеме да постигнеме повеќе. Среќно!